Мерките на новата влада земјоделците ќе ги почувствуваат до година, најави министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Цветан Трипуновски. Оно што јас можам да го ветам е тоа дека нашите политики, нашите мерки ќе се осетат веќе од идната година. Зошто? Затоа што по завршувањето на жетвата оваа година ќе работиме на тоа да земјоделците знаат и што ги очекува наредната жетва, односно со денот на сејдба земјоделците да знаат каква цена, која цена, која количина треба да се посе за да знаеме да имаме едно предвидливо производство. Тоа што изминативе години фалеше во нашиот аграр. Според Трипуновски, главен проблем за земјоделците во Овчеполието, Штипско и Кочанско е водоснабдувањето, кое од до година повеќе нема да биде проблем. Вакви работи од идната година нема да се случуваат, затоа што ние како нова влада веќе од првиот ден работиме на реорганизација на водостопанство, на обезбедување доволно финанси и средства за наредната година да почнеме подготвено, односно да во текот на зимскиот период се санираат сите оние штети кои што изминативе години се од година во година само натрупани, едноставно не е инвестирано ништо во системот за наводнување. За проблемот годинава, Трипуновски ќе повика на одговорност. Јас секако ќе повикам на одговорност, бидејќи сите оние институции и директори кои што постојат и требало да се завршат работата, а не ја завршиле, сепак негде мораме да почнеме од некаде, затоа што нели нормално е државата еден од столбовите, правдата и правдени, одговорно за несовестното и домакинското работење. Што се однесува да цената на житото за која жито производителите се сретнаа пред само неколку дена, Трипуновски со следниот став. Не можеме да ги заобиколиме научните институции во државата кои ги имаат. Пред се тука мислам на земјоделскиот факултет во Скопје, односно катедрата за агроекономија. Јас веќе одржав и работна средба со деканот. Го замолив, дадов едно укажување да они како катедра направат една стручна пресметка во делот на цена на чинење на пченицата во Република Македонија за реколта 2024. Тоа што земјоделците кажуваат е исто така едно од укажувањата и она што го кажав и претходно, на утрешниот состанок ќе ги сочиме сите аргументи да извлечеме што е можно повеќе.